9,7 милиони денари ќе одвои Штип од општинскиот буџет за културни настани оваа година. Околу една четвртина од нив, или 2,5 милиони денари, ќе одат за организација и реализација на Пастрмалијадата. И оваа година ние сме основачи, ние покренавме иницијативата 2007 година и до ден денес ја реализираме со тоа што заеднички ја реализираме во партнерство со Здружението на угостители. Буџетот за оваа година, кој што би требало да го одвоиме, е 2 милиони и 500 или 2,5 милиони, што би рекол по штипски, 2 милиони 500 илјади денари. Освен ова, и годинава ќе се организира Штипско културно лето, за што општината предвиде буџет од 700.000 денари. Одбележувањето на празниците 8 ноември и 19 декември општината ја чинат 500.000 денари, додека манифестациите за Ацо Шопов околу 200.000 денари. Од годинава, општината решила повеќе афирмација и значење да му даде на празникот Четарсе. Крајот на месец март ќе се реализира настанот во чест на пролета со буџет од 220.000 денари. Во најголемиот дел од програмата досега се потпираше на единствената општинска установа за култура, која што е во надлежност на општина Штип, а тоа е Домот на младите, и тука се реализира содржај. Меѓутоа, тоа е недоволно за да направиме поголема промоција и на настанот и на нашиот град. Мислам дека со една поконкретна програма во која што ќе бидат вклучени дополнително и другите институции од културата, и уметници, поединци, здруженија на граѓани, на овој датум, односно на оваа манифестација, да дадеме една поширока, подлабока, посуштинска димензија. Исто така, во склоп на програмата е и одржување на фестивалот на забавни мелодии Макфест и други активности од културата. Вака планираната програма за култура беше одобрена од Комисијата за култура, а крајниот збор за истата ќе ја имаат советниците на следната седница на Советот на општината.